За само една година, Штипски бетон направи загуба од 1,5 милиони евра. Огромниот негативен резултат од работењето првенствено се должи на намалувањето на вкупните приходи на фирмата. Тие во 2018 година изнесувале 250.622.000 денари, односно биле помали за 56,1% во споредба со предходната година. Во делот на вкупните расходи, лани тие изнесувале 345.797 денари и се намалени за 68,87% споредено со 2017. Неликвидноста не пратеше цела година, која резултираше со недостаток на средства за одржување на тековното работење и набавка на репроматериал за работа и редовно сервисирање на обврските. Одливот на работници во екот на градежната сезона директно се одрази на реализацијата и денимајката на градба на објектите. Посочуваат од Штипски бетон во публикуваниот извештај. Најчесто објаснувањето за ваквата состојба, меѓу другото, е поврзана и со раскинувањето на договорот за изградба на клиничката болница во Штип, каде бетон беше подизведувач. Во моментот на раскинување на договорот, од раководството на бетон истакнаа дека за нивниот ангажман фирмата изведувач требало, но не им исплатила повеќе од 2 милиони евра. Па ние поведовме судска постапка против врската фирма за наплата на нашето поверување, додека направија штета на фирмата со ваквото еднострано скинуваме на договорот и се чекаме судска разрешница за овој проблем. Штетата е со несогледи последици, затоа што ние веќе 4 месеци немаме исплатено плати, сметката не е блокирана, бидејќи врз основа на раскинувањето на договорот, банките, кредитите што ги имавме земено за овој објект ги активира целосно, ние блокираа сметката, луѓето ја напуштија фирмата. Фирма која постои 70 години се доведе во ситуација да не по своја вина има блокирана сметка и не може за исплаќање на платите и придонесите и да продолжи со останатите објекти кај што ние имаме нели договори за градба. И сето тоа како штета на крајот го утврдиме преку една легална судска постапка за да видиме колку е тоа навистина штета нанесена на бетон Штип. Инаку бетон своевремено важеше за едно од најсилните градежни компании на истокот, таа беше еден од главните изведувачи на проектот Скопје 2014.